Фран Селак од Хрватска има репутација како најсреќниот човек во светот или најнесреќниот. Овој чесен човек е роден во Хрватска во 1929 година. Тој имал релативно незабележителен живот како учител по музичко, се додека не започнало неговото патешествие со возот во 1962 година. Додека патувал од Сараево до Дубровник, неговиот воз се катапултирал во блиската река. 17 патници загинале, вика Селак, но тој испливал на брегот со ништо друго освен скршена рака и хипотермија. Овој застрашувачки настан бил само капка во океанот во споредба со она што за него ќе следува. Одма следната година Фран летал од Загреб кон Риека. Тој рекол дека во таа несреќа вратата се одвоила од авионот кој по неколку минути паднал. Овој пат 19 луѓе ги загубиле своите животи, додека Селак скокнал од авионот и успел да падне во копа сено. Се разбудил во болница соодветно потресен и со минимални повреди. Следно, во 1966 година, Селак се нашол во друга смртоносна несреќа кога автобусот со кој се возел повторно паднал во река. Имало 4 жртви, но повторно излегол од ситуацијата неповреден. После ова поминале неколку релативно досадни години, се до 1970 година, кога Селак објавил дека резервоарот за гориво на неговата кола експлодирал на автопатот. Едва и се спасил. Подоцна, во 1973 година, имал друг инцидент со неговиот автомобил, кога од расипана пумпа за гориво истекувал бензин под неговото возило и се запалил. Неколку децении подоцна, во 1995 година, тој е повторно на вести затоа што врз него паднал автобус. Следната година се случила седмата и последната катастрофа на безсмртниот човек. Камион се стркалал кон неговата Шкода додека се возел по планински пат. Селак се спасил, но гледал во неверување додека неговата кола експлодирала. И како да не е сето ова доволно, во средината на 2000-те, Селак ја освоил лотеријата во Хрватска со джекпот вреден неверојатни 670.000 евра. Со овие пари, тој си купил луксузен дом, но подоцна нешто се случило со него и го продал домот во 2010 година. Тој после тоа се вратил во смирен, чесен живот со својата петта сопруга. Значи, тоа е тоа. Дали Селак е најнесреќниот човек во историјата на човештвото, кој ги доживеал сите овие катастрофи, или тој е всушност најсреќен човек бидејќи воопшто ги преживеал? Тоа зависи од тоа како ја перцепирате чашата со вода, како полупразна или како полуполна. Доколку ви се допадна ова видео, не заборавајте да притиснете лайк и да се претплатите на овој канал за повеќе видеа како овие. Исто така не заборавајте да ме заследите на Instagram акаунтот што го отворив пред некој ден.